Елиезер, за патот, за вистината, за животот. Мудрост Сирахова, 20 глава. Многу е подобро да изобличиш, отколку тајно да се лутиш. Ако и насамо изобличува, од штета ќе се предпази. Колку е убаво кога изобличениот се покае и кој признава заштитен е од понижување. Каков што е скопецот што сака девица да обесчести, таков е и оној што сака правда преку насилство. Некој молчи и се покажува мудар, а некого го мразат поради многу зборување. Некој молчи, зашто нема што да одговори, а некој молчи, чекајќи погоден час. Мудар човек молчи до вистинскиот час, а суетниот и неразумниот не чекаат згода. Кој премногу зборува, здодевен станува, а кој си присвојува право да говори, намразен ќе биде. Некој во злото добро наоѓа, а некогаш придобивката загуба станува. Има дар што не ти е корисен, а има и дар што двојно се исплатува. Има слава што понижување дава, а понижениот високо кренал глава. Некој со малку купува многу, а сепак плаќа за него 7 пати повеќе. Мудриот го сакаат заради неговите зборови, а ласкавоста на неразумните е празна. Дар од безумен не ти е на корист, зашто неговите очи бараат многу повеќе за враќање. Тој малку дава, а многу зборува. Ќе отвори уста, ќе кажува на сите. Денес на заем дава, а утре го бара оно што го дал. Омразен е таквиот човек и пред Бога и пред луѓето. Неразумниот вели: немам пријател, нема благодарност за добрините што ги правам. Лебот мој го јадат, но со јазикот се лукави. Колку пати и колкумина со него се подбиваат. Подобро е да се припнеш на патот, отколку со јазикот. И така ненадејно пропаста на лошите им доаѓа. Непријатниот човек е незгодна приказна, која секогаш во устата на неуките. Мудрата изрека е одвратна во устата на глупавиот, зашто ја кажува кога не треба. Некој се воздржува од грев поради сиромаштие, во неговиот спокој нема грижа на совест. Некој ја загубува својата душа поради лажна срамежливост. Ја загубува од лицемерност пред безумен. Некој од срам на пријателот ветување му дава. И така, без потреба, непријател го прави. Лош порок кај човекот е лагата. Таа секогаш е во устата на неуките. И крадецот е подобар од оној кој постојано лаже, но и обајцата ќе наследат гибел. Лагата е срамна навика. Срамот е постојан придружник на лажливците. Кој мудро говори, тој ќе се издигне. Умниот им е мил на големците. Кој својата земја добро ја обработува, богата жетва ќе жнее. А кој знае на големците да им угодува, во случај на неправда ќе биде помилуван. Гозбите и подароците ги заслепуваат очите на мудрите, како узда во устата ги сопираат изоблечувањата. Каква полза има од сокриена мудрост и од неоткриено богатство? Подобар е оној што ја сокрива својата глупост од оној што ја сокрива својата мудрост.
Мудрост Сирахова, 21 глава. Сине мој, ако си сгрешил, престани да грешиш. За направените гревови моли се. Од грев бегај како од змија, зашто ако му се приближиш, тој ќе те касне. Гревот има лавовски заби, тој ги убива човечките души. Секој беззаконие е како меч со две острици, тоа задава рани неизлечливи. Застрашувањата и насилствата упропастуваат богатство, така се запустува и домот на горделивите. Молбата на сиромавиот стигнува се до неговите уши, а судот негов брзо ќе дојде. Кој укорување мрази, по пат на грешници оди, а кој страхопочет кон Господ има, ќе се обрати со своето срце. Силниот на јазикот далеку се познава, но разумниот знае кога тој ќе падне. Кој со туѓи пари куќа гради, тој е како човек кој собира камења за гробот свој. Собирот на беззакониците е како куп отпадоци од коноп, во пламенот огнен е нивниот крај. Патот на грешниците добро е поплочен, но крајот негов е бездна пеколна. Кој го пази законот, тој владее со своите мисли, а кој живее според страхопочита кон Господа, мудар е. Неспособниот не може да се научи, но има способност што ја зголемува маката на човекот. Знаењето на мудриот како поплава се излива и советот негов е како извор на животот. Срцето на глупавиот е како скршен сад, знаење не задржува. Кога умниот чуе мудар збор, тој го пофалува и го помни, а кога безумник го слушне, тој му се подбива и зад себе го фрла. На безумниот говорот е како товар на пат. Зборовите на мудриот е пријатно да се слушаат. Зборовите на мудриот на собирот ги бараат, за неговите зборови ќе размислуваат во срцето. Како куќа во урнатини, таква е на неразумниот мудроста, а знаењето негово се состои од зборови бесмислени. За безумните поука е како окови на нозете и како вериги на десната рака. Глупавиот се смее на сиот глас, а разумниот тивко се насмевнува. За разумниот поуката е како златен накит, како скапоцен украс на десната рака. На безумниот ногата кон куќа брза, а разумниот пристапува со скромност. Неразумниот зирка низ вратата на туѓи дом, а разумниот чека надвор. Невоспитаниот прислушнува при вратите, а умниот се срамува од тоа. Устата на зборливите раскажува туѓи работи, а зборовите на разумниот на кантар се мерат. Срцето на глупавите е во нивната уста, а устата на мудрите е во нивното срце. Кога безбожникот го проколнува сатаната, се проколнува себе си. Сплеткарот својата душа ја валка и каде и да живе, нема да биде сакан. Мудрост Сирахова, 22 глава. На извалкан камен прилега мрзливиот и секој го презира неговото безчестие. Лошиот син на таткото е срам, а лошата ќерка за понижување се раѓа. Разумната ќерка лесно ќе се мажи, а безсрамната е жалост на родителот свој. Нечесната го срамоти и таткото и мажот, обајцата ја презираат. Несоодветните зборови се како музика во денови на жалост. Казната и поуката секогаш се на мудроста. Да поучуваш неразумен е исто што искршено грне да лепиш или да будиш длабоко заспан човек. На глупав да му објаснуваш исто е како што и на задреман човек да му раскажуваш, кој на крајот ќе те праша што беше тоа? Плачи над умрен, зашто светлината за него исчезнала, а плачи над глупав,
зашто разумот го напуштил. Но помалку плачи за умрениот, зашто тој се успокоил. Лошиот живот на глупавиот, полош е и од смртта. За умрениот се жали 7 дни, а за неразумниот и безбожниот се жали додека се живи. Со безумник многу не зборувај и кај неразумен не оди. Чувај се од него, за да немаш непријатности и да не се изволкаш од допирот со него. Бегај од него, за да имаш спокој, да не те огорчи со безумие негово. Што е потешко од олово и како му е името, ако не глупак? Полесно е да носиш песок и сол или парче железо, отколку човек неразумен. Како што цврсто врзаните греди ја пазат куќата при тресење од уривање, така и срцето утврдено врз зрели размислувања не се плаши од никаков страф. Срцето утврдено на разумно размислување како украс врежан над зид. Како што потпирка ставена високо не устојува против ветар, така плашливото срце при глупаво размислување не ќе устои против стравот. Кој удира око, предизвикува солзи, а кој го удира срцето, чувство на болка предизвикува. Кој фрла камен на птици, ќе ги збрка, а кој пријател навредува, пријателство расипува. Ако си извадил меч против пријателот, не плаши се, измерувањето е можно. Ако си отворил уста против пријател, не плаши се, измерувањето е можно. Самохулата, гордоста, откривањето тајни и подмолен удар го одвраќаат секој пријател. Кај ближниот свој придобивај доверба додека е сиромав, за да се радуваш заедно со него кога ќе стане богат. Остани со него кога е во неволја, за да го делиш наследството со него. Како што пред пламенот во печката се јавува пара и дим, така и пред крвопролевање се појавува капка. Не се срамувам, пријател, да бранам, од лицето негово нема да се кријам. Ако пак ме снајде зло од него, секој што ќе чуе ќе се пази од него. Елиезер.